Со кружни токови наместо со семафори ќе се регулира сообраќајот на најфреквентните крстосници во Охрид. Идејата е да се намалат гужвите и сообраќајниот метеж кој се создава особено по булеварот Туристичка за време на туристичката сезона. Првиот од вкупно шесте кружни токови кои ќе почне да се гради деновиве ќе биде на раскрсницата кај спортскиот комплекс Билјанини извори, односно на излезот од Охрид кон плажите, каде се создава и најголемата гужва. Изградбата на кружните токови ќе придонесе за зголемување на безбедноста, велат градските власти. Од година на година бројот на моторни возила кои сообраќаат во општина Охрид се зголемува. Капацитетот на улиците е онај кој е и пред 20 години и сега. Решениево со кружниве раскрсници го подобрува општото одвивање на сообраќајот, значи се зголемува протокот на возила, се нема она чекање на Туристичка, моментално се на две раскрсници што се. Гледано од безбедносен аспект, значи за моторните возила и за сите возила е многу побезбедно. И ќе извршиме едно добро осветлување за ноќни услови, значи и тие ќе функционираат. Во план сме, значи, исто имаме, согласно проектните програмите донесени од страна на Советот на општина Охрид, значи изградба и на два модерни надземни пешачки премини, и тоа на раскрсниците кај минимаркет и кај Охридска банка. Ова од причина што знаете дека на овие две раскрсници фреквенцијата на движење на возила е доста голема. И експертите се на мислење дека ова значително ќе ги намали гужвите и долгите колони возила кои се создаваат низ градот, пред се во шпицот на туристичката сезона во Охрид, кога има возила за неколку пати повеќе од капацитетите на градот. Кружна крстосница, која доколку е соодветно проектирана и доколку се применети сите стандардни околности и параметри, значи задоволени сите пропишани стандардни услови кои важат и во националната и во меѓународната легислатива поврзана со сообраќајот, тогаш, пример, една од основните предности на кружната крстосница се помали временски загуби во споредба со класични крстосници. Намалување на брзината во некои делови од градот, со што се подобрува безбедноста или перцепцијата за комфор на учесниците во сообраќајот. На пример, попогодни се на места каде што големината на сообраќајот неочекувано расте или опаѓа во некои врвни периоди на сообраќајно оптеретување. Поголемиот дел од овие раскрсници, според информациите од општината, треба да бидат готови до крајот на годинава.